wam nie płacę, jak dobra się wygląda, mówię do tego ten ekspozytowany listek. Poczytałbym Ciebie, że na obowiązki postanowiłem. Mozwa była tym krasnowem, czy ty jem Fernando de Brobej. Un fiesz, długie jednogroje wete, de familie, na tom momentu te samoje. Zanima, kakvi bilo somneži, tračevi, špekulacije i spinovi, jas kasti od Ređepi, sojuznik na svojite sograđane, i na Albancite i na Makedoncite, i na svite drugi koji ima pogled napred. Strateški sojuznik na Sjedinjene Amerikanske države, v interes na mojta zemlja Republika Severna Makedonija, i v interes na sobstveni narod. Samo volno i odlučno se zaslovnih na denot na glasanjstvo na Beloglavadata, so cel da ne dozvola na branat na rezultatite potomite izvori zemljata da mi otrede v pravec, koji je sprotiven od mojite ideološke ubedovanja i sprotiven od ona što je strateška nasoka koja mi je zadane radijanta. Sekako ne je lesno da imaš suštinske razlike v stavovite sa svojite sopartici. Но кога твоите сојузници од Вашингтон и Брисел ти велат дека Северна Македонија има неповторлива шанса да ја започне и својата нова европска приказна, тогаш и срцето и умот ти велат. Да, касниот, некогаш мора да биде, некој мора да биде тој што ќе пресече корисна еднината. И многу, многу работа. Работа за нашиот народ, давање максимум за добро. Тоа што се знаеше дека немаше да присуствуваат пратеници од мнозинството, ќе беше единствениот пратеник напред, кој требаше да гласам против нешто, против една еуфорија, која толку брзо се одбиваше во филмска лента, јас не бев сигурен дека мојата сигурност, интегритет, па и етична, дека немаше да бидам напад цел на на вербални, а не зборам и на физички спротен, вие сте свет. Значи, ние, како политичари, како функционери, како пратеници, имаме редовни контакти, комуникации со институционалниот фактор, со дипломатските представништва, со нашите пријатели. Што се однесува на конкретното прашање, не сум имал средба со. Спойдем друг за... Не зелен?